трябва да се менува. А трябва да влезем во НАТО. Мислам дека по секоја цена треба името да се го задржиме. Македонија е Македонија. Македонија треба да биде Македонија, нели? Апсолутно не, името никого. Името никого не сме да се смени. Единствено нешто што направи нас како Македонија, тоа е нашето име. Не треба да смени името и треба да зачуваме нацијата. Сепак мора се најде некој начин, мора се најде политичко решение со Грција. Не може да соди само суине. Мислам, не да се смени она драстично во некоја смисла, меѓутоа, сепак мора да се најде некој компромис со нив за да се реши тој проблем кај Ендушка за секогаш. Ја мислам дека не би требало, са, не знам, тоа е тоа, зависи до какво име, Горна Македонија тие глупости и срамота, али Демократска Република Македонија тоа би било добро. Не, во никој случај, не треба да смени името. Да си бидеме на ставот, да си го зачуваме името, најпаметно. Име е име, не се компонизират. Ако сака да ја смена, тоа е срамота. Јас мислам името. Ако не влеземе во НАТО, не влеземе во НАТО. Името треба да остане Македонија. Не ме прашај тоа, не ме прашај. Глупости. Сега да ти кажам што е моето национално. Јас сум пола мексиканка, мајка ми е од Мексико. А се сум пола македонка, зашто зборувам македонски, имам дечко македонец. Американка по грешка.